Дали ти се познаваш таа жена? Онака од градот знам која е, а не се познавам. А што се случи? Се случи физички напад. Значи што друго и да се каже, прочита. Јас значи застанувам позади себе со се што имам, а дека буквално беше момент кога таа ненормална жена, личност која има дефинитивно проблем, значи монструозно размислувала и со не знам каква идеја ме пратала и тоа имам сознание дознав, три дена претходно и че го чекала вистинскиот момент кога нема да има окружување, луѓе, свидоци и така натаму да ме значи нападне. Налета на мене. Во буквално смисла нагрна, дупло е поголема од мене. Почна со секакви погрни зборови, не ми е воопшто свойствено да кажам што се ми кажа. Е сега ти ќе видиш и почна да ме удира. Паднав доле на земјата, почна да ме клоца. Имам видливи, на пример голема отеченост имам овде, од оваа страна. Иди лекарско за тоа, нели? Да, јас си на клиника, значи два дена сум. Така да за се си има документација, нема ништо измислено. И едноставно јасно е приказната. А јас ниту имав време, бидејќи прочитав дека таа се вади на тоа, дека јас сум и вратила, јас искрено немав ниту време да се сетам на такво нешто, ниту можност, а Бога ми не сфати што се случува. Денеска во медиумите излеба повеќе нели надписи во врска со тој инцидент. Во еден од нив прочитав Шалерај. Што мислиш за тоа? Значи, плюкам на вест, онака гадно, и личи насловот на Горан Михайловски, кој што веројатно во собствениот живот, швалерајот му е нешто како секој дневно. Нека ми го објасни во негоја прилика што значи швалерај. Не го разбирам ја тоа и прешалникот на крај. Значи, за да го продава вестникот, зар треба таков наслов да се напише. Културно и дадов изјава на вест на Миленковска. Културно ми ветија дека тоа што ќе се каже нема да биде значи злоупотреба во никаков вид на мојата личност. Тие мене лошо и гадно ме навредија. Значи во консултација сум со многу адвокати, ќе видат што ќе следува, но некого да нарекувате дека е натепан поради швалерај, какви докази имаат они? Некоја лудача што им се јавила и што им го раскажувала, што правам јас ако како јавна личност секоја втора мене ме навредува и они го објавуваат тоа. Има логика? Новинарсизок, има логика? Срамата, срамата. Значи, го поздравам Горан Михайловски и се гадам од насловот. А швалерај, ако жена му се швалерисува, нека се го напише тоа. Ако тој израз му е нормален, мене не ми е. Швалерај, простаклук, немам зборави, простаклук. Вето, каде е вистината овдека? Која вистина, Зоки? И каде да ја бараме? Значи, одредени луѓе, прво јавна личност, како јавна личност и секогаш на напад на и на најболните луѓе. Само ќе кажам, ќе ги замолам сите да не веруваат на вакви лузерки како ова, која што се представува во јавност, признава значи дека ме нападнала со измислени разлози. Значи само на нејзе познати причини. Да барем еднаш да ме сконтактираа да седнеме како луѓе да разговараме. Можела да снима, можела што сака да направи. Да ми праќа во средног пораки и од со сека се навреди, јас ги чувам пораките. Инаку и сигурна сум дека е мобилниот телефон кој што ми исчезна пред цепачка сека и неа, пошто и тоа ми кажа, многу блиските луѓе со одредени пораки, за одредени телефонски броеви што се има. Што очекувала? Компрометирачки слики па да ме оценува? Што? Дали ќе ја тужиш? За физички напад и за јавна клевета? Кривична прва ја тужам. Консултирана сум со многу врвни луѓе од државава кои што ме посоветува што понатаму и за многу кратко време ќе си го добија она што го заслужува. Вите, што мислиш, дали е прв напад на госпоѓа Јулија? До денеска мислам дека сум единствената, меѓутоа од кога прочитале и од кога слушнале на ексклузив, ми се јавија две личности, сигурно нема да ги кажам сега јавно, но ќе им кажам фала, што ми се јавивте, кои што се така биле истипани, а била е во некаква работна врска со незиниот сопруг. Little girl, you got to forget the